По втор пат оваа година најголем процент на дојави се деца и младинци кои имаат проблем со менталното здравје и она што исто загрижува, тоа е од 13 до 15 години. Министерството за здравство и Министерството за образование и наука да направат протокол, упатство, прирачник, насока како да стручните служби, наставниците, воспитувачите во градинките и секаде каде што децата престојуваат, учат, да соодветно постапат за да не се случи да се одземе детски живот. 10 дојави во само 2 месеци, стварно не, навистина не се малку и една да е, не треба да се занемари. Тоа значи дека за тие 10 стојат кој знае уште колку повеќе кои што не се јавиле. Мит е дека ако зборуваме за самоубиството, ќе поттикнеме самоубиство. Напротив, така ја кршиме стигмата и табуто, треба да се зборува. Можеби не сите сакаат да престанат да живеат, само моментално може да им се чини тоа како единствено решение. Низ разговорот, всушност, му помагаме да ги види и другите можни начини како тоа да се реши.